Ова вечер им ја должиме на учесниците. Благодарам за ова вечер нема за никого, освен за сите оние кои што ни ја окажаа честа да рецитираат и да пеат. Јас ќе ги повикувам сите еден по еден. Значи пак ќе кажам, вечерва не ни се потребни титули, вечерва сме си потребни ние. На почетокот Даниела Джишева. Затоа што од таа 1995 година па до ден денешен, јас и Даниела сме заедно во организациите на сите досегашни манифестации за тебе, љубов моја. Благодарам вас, Даниела, благодарам вас, Петка Банче, благодарам вас, Чичковица. Александар Стојанов ни се приклучи малку подоцна. И ако треба да се дополнува организацијата на За тебе, љубов моја, јас само ќе кажам Весна, она која што знаеше да не прифати пред неколку години, она која што имаше разбирање за оваа манифестација и за оваа вечер која што преку Домот на културата ни овозможи да изгледа вака како што изгледаше, да звучи вака како што звучи. Благодарам вас. Благодарност до семејствата на сите оние што не се меѓу нас, меѓутоа ни подарија едно убаво културно минато на Гергелија. Благодарам. Силвестер, кој што исто така постојано во помош во секоја ситуација, Силвестер Повели. И нормално, тука е Катица. Ангела. Фантастичниот Камен. Мора тоа да откажам Камен. За прв пат со нас Филип, но предпоставувам дека ќе ни дружи и понатаму. Филип Ангел. Ламрин, ја заборавив. Може да требаше да ги првите. Петар Јанчев. Светлана Стојковик. Теодора, која што ја памтам уште од ученичките клуби, па до ден денешен со нас, исто и Цветан Кај. Стефчо Степанов. Лјупка Урубова. И од учесниците најверојатно последен ми остана, а ќе ме кара после тоа Бојан. Огромна благодарност за Димитар Ангов, меѓутоа ќе повелете на сцена Димитар, синот на Ангов. И Борче Ристовски. Да не го заборавиме Коста Ангов, Коста Боре. Тие сме, да, уште јас останав, Тони. Ние, не би биле ние, сепак, ако не се заблагодариме на вас, верната публика, која што сите овие 20 години верно не поддржававте, не храбревте, не бодревте, и може би затоа успеавме 20 години. Ви благодарам и се надевам да ви се одите се добра мисла и имате добро мисла. За ова немам сценарио зборувам така како што и доаѓа на мислите. Ви благодарам и благодарам на сите оние кои што изгледуваат на Thank you.